Обид за демолирање на новиот зелен кров на градскиот трговски центар вчера вечер по најавата на град Скопје дека ќе биде пуштен во употреба во петок. Но обезбедувањето од трговскиот центар реагирало навреме и ги спречило сторителите да уништат било што. Како што може да се види од снимките на безбедносните камери кои ги објави градоначалникот Шилегов, непознатите сторители околу 1 часот по полнок, облечени во црна гардероба и капи, биле фатени и спречени од обезбедувањето на ГТЦ да го демолираат зелениот кров, пошто го напуштиле местото. Според Шилегов, кога градот ќе заврши некој проект, се појавуваат чудни сили во обид да го уништат сработеното. Чудни некои сили, таман градот нешто ќе позаврши, па чудни сили се појавуваат да го кршат тоа. Чудни сили палат контейнери. Чудни сили кршат зелени кровови. Случајот за Телма го потврдија и од ГТЦ, но не сакаа да зборуваат во камера. Иако градоначалникот Шилегов на Фейсбук напиша дека сторителите се приведени и предадени во полиција, од МВР Кусо одговорија дека случајот не е пријавен кај нив. Ова е втор обид за демолирање на зелениот кров во изградба. На крајот на август, собственик на хотел во ГТЦ, поради тоа што не му беше дозволено на кровот да изгради тераса, кршеше инсталации и друга опрема, правејќи штета од околу 5000 евра, пошто заработи тужба од фирмата која ги врши градежните зафати. Зелениот кров на ГТЦ се прави од почетокот на годината со цел, како што најавија од град Скопје, да се намали загревањето во центарот на градот.